Македонскиот државен врв има целосно согласени позиции во разговорите со Бугарија и немам чувство дека доаѓаат различни ставови од официјална Софија. Вели шефот на дипломатијата Бујар Османи, прашан за информациите дека во Бугарија има разногласие меѓу министерката Генчовски и премиерот Петков по однос на земјава. Разговорите според него продолжуваат со добро темпо, а во следниот период ќе има и посети на високо ниво, вклучувајќи и на шефицата на бугарска дипломатија Генчовска, која Македонија беа посетила на 23. и 24. март. Разлики сепак постојат, а клучното прашање за Османи е во која форма, како и кога би можеле тие да се надминат до јуни. Тоа се главните три прашања: како, кога и на кој начин. Имаме, се уште сме во различни позиции по однос на трите прашања, но мислам дека фактот што се сретнуваме толку често е предуслов да може да се успее. Реков, ние сме унисони и ние функционираме во рамки на нашата резолуција на нашиот парламент. Османи, кој вчера се сретна со високиот представник на Европската унија за надворешна политика Жозеп Борел, откри дека тој пред да замени од земјава телефонски разговорал и со бугарскиот премиер Кирил Петков. Тоа според него покажува дека првиот дипломат на унијата има заложба за евроинтегративната перспектива на земјите од Западен Балкан. Но според шефот на дипломатијата, Борел нема мандат да ветува датум за преговори за Македонија. Мислам дека пораката, неговото доаѓање вчера тука како прва дестинација, фактот што Република Северна Македонија постигна 100% усогласување со надворешната и безбедносната политика на Европската унија и тој дојде лично да го поздрави, да ја поздрави таа одлучност на државата, и сега станавме едно, тоа му го спомнав, едно симболично трио на 100% кандидати, бидејќи сега Албанија, Црна Гора, Северна Македонија се трите држави во регионот кои што имаат 100% усогласување на надворешната политика со таа на Европската унија. Високиот представник на Европската унија Борел пак по средбата со премиерот Ковачевски порача дека иако почетокот на преговорите за членство на Македонија и Албанија се приоритет, сепак не можеше да даде ветување кога тие би се случиле и дали јуни е достижна цел за Македонија.